Продолжуваме понатаму со студио 10, легуваме во самото финале. Наш гостин, првиот човек на Фудбалската федерација на Македонија, господинот Мухамед Седини. Добре дојдовте. Добро ве најдовшко. Вие се појавувате на интервју или ретко? Па сега пред да влезам тука, баш ве слушна дека не сам се појавил во нејна телевизија. Јас не сум приметил никаде, така? Може би вие ме немате приметено? На телевизија интервју во ваша телевизија за прв пат. Добро. Затоа ве сам заблудал. Да, ама мислам дека и прво интервју под како го се направи оне голем пласман на... По портали, да, со имал во телевизија директно не. Во телевизија, да. И веројатно имаме среќа што живееме во еден амбиент каде што не играат Југославија и Бугарија, тогаш ќе беше навистина тешко да правиме мојове денес. После се она што се случуваш. Македонија оди на Европско првенство, најголем успех до сега. Морам веднаш да прашам, бидејќи јавноста тоа го очекува. Останува ли Игор Ангеловски селектор или? За Игор Ангеловски... Игор Ангеловски што е уште селектор на фудбалска на Не, му стекува договорот во декември, кога да, 31 декември стекува договорот. За една екипа која има успех, и за се уште немаме размислувано околу тоа, управниот одбор, затоа што сите одлуки кои што се носат во фудбалската федерација на Македонија не се носат поединачно затоа што ние сме екипен спорт. Значи тука има постои орган, тоа е управниот одбор кој што носи одлуки, дали како што се донесе одлука за продолжување на договорот на сегашниот селектор и актуелниот селектор, селектор кој што направи најголемиот успех на нашата репрезентација, така ќе се разгледа после истекување на договорот, ќе се разгледа договорот, барањата на селекторот и све тоа што е за понатаму што се работа. Управниот одбор ќе ја донесе одлука со накрајот од денот, а кога имате управен одбор, бидејќи договорот му стекува во декември. Јас сега ова што читам по портали, негде прочитав дека и дали конкурс ќе се распишува или тоа е само за селектор до 21 година. Те се само, ја мислам дека и самиот Ангеловски се чуди со тие надписи и со тие тие портали кои што се загрижени околу таа работа. Добро, управниот одбор ќе ја донесе одлуката, да. Како видите вие, не ја гледам логиката да би било поинако со оглед на тоа што тој ја водешува генерација 5 години, тој ја однесе на Европско првенство. Нормално сите имаат успех овде и вие и како прв човек бидејќи се тоа треба да се изорганизира. А што е со конкурсите? Конкурс за избор на селектор до 21 година негде прочитав. Мислам дека тие се све спекулации. Значи све е спекулација, јас што немам ништо такво. Ви кажувам, ве убедувам дека се уште нема ништо такво, значи управниот одбор уште нема заседавано после радоста и среќата што имаме од успехот што го имаме ние како фудбалска федерација, уште нема заседавано, немале седница на управен одбор затоа што неколку членови беа и се актуелното ковид, така се знае, имавме и заразени. Чекаме да се стабилизираме малце, па најверојатно следнава недела би имале и седница на управен одбор. А кога се очекува на таа седница ќе се одлучува дали Ангеловски, односно кој ќе биде селектор на... Виж го, ви кажам дека селекторот Игор Ангеловски има договор до 31 декември. Па добро, да, ама сега нема вие сигурно да чекате до 31 декември, сигурно се размислува веќе што понатаму, како понатаму, бидејќи игра има европско првенство. Ние имаме план до 2026, па за тоа прашам, да. И таков план за меѓутоа, се уште немаме размислувано околу тоа, значи тема на разговор ќе стане на управен одбор, може би, но и тоа одлука нема се донесе на тој управен одбор. Так. Верувавте ли дека ќе направиме ваков успех? Искрено? Јас лично да. На моето прво излагање, кога се бирав за председател 17. март, ми се чини, 2019 година, кажав дека приоритет број 1 е најно големо напреварување, кој што е Европско првенство. Имајќи во предвид сите тие фудбалери, кои што воедно сакам и да им честитам за нивниот труд што го даде, нивната храброст, карактер што го покажа на терен, да не ги забораваме и стручниот штаб тука и целокупната едност. Да, на екипа од колку? 40 на 50 луѓе има, така? И повише луѓе, да, кои што заедно работат. Тука вклучувајќи и вас како медиуми, кои што го давате и придонесот за еден голем успех, таков успех кој што ние го остваривме во овој циклус на Лига на нации. Мислам дека ова е заеднички успех на сите нас. Се плашите ли од натпреварот со Косово? Морам да прашам. Знаете зашто прашам? Затоа што многу спекулации, како што видите вие, се обидуваа да внесат дури и раздор во нашата репрезентација, да ги поделат играчите по етничка линија, меѓутоа среќата во светот тоа што тие функционираат како едно семејство. И затоа прашам. Да даде Господ,
да функционира наша држава како што функционираат нашите дечки во репрезентацијава. Јас толку би кажал. И да не се секираат околу тој дел. Фудбалерите живеат, мислам дека живеат како браќа. Ти живеат еден за друг. Тие се толку блиски еден со друг. Значи, ако и че имате можност да патувате, може би некој со нас, па ќе видите и самите, ќе се уверите. И ќе се уверите во ова што ви кажувам. Тие се феноменални дечки, кои што стварно сте големи професионалци, знаат да се ценат меѓу еден со друг, така да го кажав тоа. Да, Господ да функционира државата која што функционира. Знаете, ме прашав заради Косово, специфичноста на моментот, и многумина од луѓето се плаша. Може би добро што без публика, иако за еден фудбалер да игра без публика е, не знам, онака како да не игра. За тој дуел, кога се падна Косово, прво што помисливте? Прво, не, Косово е како репрезентација, како репрезентација не е за поценување. Косово во смисла на тоа што, иако се релативно нова држава, собра имиња фудбалери кои што играат надвор од... Не е селекција за поценување. Да. Меѓутоа, во фокусот наш ништо не беше, беше само победата. Значи, апсолутно не бевме фокусирани дали играме со Косово, па таму се тие албанци, па имаме албанци во екипа наша. Значи, нашиот фокус беше само победа. Дано, знаете, македонскиот менталитет така размисла. Кога говора македонскиот менталитет, не сме на македонци и на албанци, знаете, Косово. На тие што живеат тука. Јасно ми е тоа, тука, пред тие предрасуди. Ја мислам дека со овој успех, тие предрасуди се помина. И нема за што да размислуваме више ние околу тоа дали сте македонци или албанци. Ние гледаме успехот. Било што. Размислувате веќе за Европското првенство во смисла на тоа како се оди, предпоставувам неколку дена предходно се прави карантин, камп, тренинг камп. За сето тоа има протокол кој што УЕФА ти ги налага. Значи мора да се направи камп. Имаме камп кој што ти налага УЕФА во кој хотели се предвидени за во Букурешт, или пак може би тоа да биде ти камп. Се, ние правиме некоја калкулација, затоа што во нашата држава се кажува дека фудбалска федерација е многу богата федерација. Да, за наши услови да. Да, ја мислам дека сте многу богати. Јас го мислам дека јас кажам, многу пари. Јас исто го кажувам и го тврдам вашето. Меѓутоа, во разлика со другите федерации, ние сме многу мали. Значи, средствата други федерации во Македонија или мислите со светски фудбалски федерации на ниво на зборово на УЕФА. Е па добро, сега можеме да се рамниме со на Франција и со Германија, меѓутоа за македонски услови на Турција, една Турција има 200 милиони евра годишен буџет, кој се споредува со 8 милиони наш буџет, значи ние сме стварно многу ситна федерација. А исто треба истиот кам го правиме и ние, го прават и Турција, го прават и германци, го прават и сите тие. Значи плаќањата се по хотеливе. Тие што се, цените се приближно тука за сите. Ние се правиме некоја калкулација, дали би тоа било да се направи тој камп во Букурешт, или би направиле камп тука кај нас, па би патувале два дена пред 13-ти, значи би патувале негде 11-ти јуни. Првиот кога е напревар? 13-ти. 13-ти со Австрија. Со Австрија. Така, тој е 13-ти, значи вие треба да видите два дена предходно. Предходно, на 11-ти треба да бидеме во Букурешт. И практично, од 11-ти се преземе УЕФА? После 11-ти, да. После 11-ти трошковите спаѓаат на УЕФА. Пред тоа целокупниот камп спаѓаат на трошок на фудбалска федерација. Значи, ако одам по логиката на нештата, прво сега треба да се избере селектор, дали ќе се продолжи или не, небитно, да не навлагам пак во таа... Нема врска ова со селекторот. Не, ја секако ќе одиме на Европско, и без мене, и со... Апсолутно, муабетот ми е дека веројатно ќе треба тие фудбалери да се повикаат потоа во Македонија, затоа што сигурно ќе имаат некои подготовки, така, да завршат прво првенството, пак имаат подготовки, затоа прашувам ти. Јасно. Сигурно еден месец ќе трае. Не, нема да биде тоа еден месец, сигурно тие. Се, ја говорам од оно што сме гледале од ракометарите, тука шаркарите, барем кај нив знаевме како функционира, бидејќи тие имаат последователни учества на големи преварување, предпоставам така и со фудбалерите. Точно да ви кажам дека кога ќе бидат повикани фудбалерите, не знам, и тоа знам дека 5 дена унапред мора да бидеме, да имаме формирано кампот. И за да веќе имате екипи испратено во Букурешт, она што разгледува? Да. Екипа веќе таму испратена, секретарот на репрезентацијава тука и еден член од наша федерацијава, се веќе во Букурешт да го разгледат хотелот кој што треба да
да се сместат фудбалерите. Дадавте една интересна изјава, дај Боже државата да функционира како што функционира фудбалската репрезентација наша, како едно семејство. На кого се обрати Пандев, на кого мислеше Пандев кога рече, некој не се ни јавија ни да прашат како сум тој пред дуелот со Косово или со Грузија, не се сеќавам точно. Да. Па предизвика лавина реакции та негова изјава. Јас тоа го кажа дека Горан Пандев е голем играч. Што и да каже Горан Пандев е во право. Значи, за еден калибр на таков играч, јас секогаш се поклонувам. Значи, стално викам дека играчите се во право. И тоа што јас го викам дека стално сте играчите во право, доаѓа до овој успех. Не сакам да земам некој пофални, да се фалам себе си. Ми тоа стално правото им го дава на играчите. Затоа што се тие главните актери кои што го израдува овој народ. Го израдува целата македонска јавност. Горан Пандев, изјавата што е даде дека, да, ја слушнав изјавата дадена од Горан Пандев, тоа е негово мислење такво, кој што може би не би било пренесено, затоа што јас не комуницирам, тоа го кажа во изјавата моја, не комуницирам со играчите директно, комуницирам со селекторот, а селекторот е тој кој што комуницира со играчите, тоа спојката меѓу играчи и управа, така функционираат и сите клубови. Предпоставам затоа што сум водел клуб и знам како функционира и во времето кога водев клубот, значи никогаш не комуницира со играчите, комуницира само со тренерот. Во тој дел, јас многу добро се сеќавам, мислам дека знае самиот Горан Пандев, сега, дали знае од тогаш, не знам, дека ние како фудбалска федерација бевме спремни, дури и приватен авион да пуштеме и за него, и за Еви Фелмас, и за Несторовски. Да, тоа само тројката, да, што беа да, под ковид услови. Да. Само за да стигнат и да одиграат таа утакмица против Косово. А постоја многу шпекулации, председателе, во смисла на тоа што се работи за дуел со Косово, и постоја многу шпекулации дека практично дипломатија е вклучена во сето тоа само за да не дојде таа наша италијанска тројка која што на крајот од денот со Грузија се покажи како ефикасна, бидејќи тоа трио Елмас, Несторовски, Пандев не однесе нас на сите можни начини, сите можни начини за тие да стигнат и да одиграме, да се одиграт тој натпрва, за да успееме. Се правеа ли сопки на ниво во смисла на тоа да не дојдат, сега говорам дипломатски сопки од сакате од Косово, сакате од било која страна да не дојдат. Не би помислил на тоа, затоа што ние знаеме дека и Рахмани на дојде на утакмица. Тој беше еден од најдобрите репрезентативци на Косово. Значи таа во тој дел не би сакал да навлегувам и не верувам и не би сакал да верувам дека би можело да има такво нешто. Ние сепак сме спортисти и знаеме дека ние нашето го бараме на терен. Так. Кои се очекувањата на Европското првенство? Австрија, Украина, Холандија? И Холандија, да. Што очекува председателот на Фудбалската федерација? Кога имаш вакви сјајни фудбалери, дечки со карактер, никогаш ние не одиме со бело знаме. Верувајте ми во ова и ќе видите, мислам дека ќе направиме и изненадување во ова Европско првенство. Не, сега не можам да кажам дека ние ќе го освоиме Европско првенство. Не, не очекуваме. Не очекуваме, значи знаеме кои сили се таму. Меѓутоа, ќе направиме барем едно добро изненадување. Господине, председателе, може да ја прашам, што овој кривични пријави против Георгиевски и против Седини, бидејќи ја наметнавте темата, јавноста мисли дека ние сме многу богата, и сега знаете кој ќе каже, че 8 милиони евра или 9 милиони евра, и тоа е поприлично многу, бидејќи другите федерации овде се поприлично малку, и да, факт е дека фудбалската федерација е најбогата, но факт е дека фудбалот е најатрактивен, и овде се и телевизиски права, и помош од УЕФА. Во овие, како велите, 8 милиони, колку каф е буџетот на Фудбалската федерација, овде влегуваат и овие наградава од УЕФ? Само да ве коригирам, пошто кажавте во почетокот во овие кривични пријави на Ѓорѓиевски и на Седини. Агенцијата за млади и спорт поднесе кривична пријава против поранешниот председател Лилчо Ѓорѓиевски и актуелниот Мухамед Седини, кој во мандатот беше подпредседател на куќите на фудбал. Сега читам од пак од сајтот. Да, и тоа кривична пријава. Таква кривична пријава, што кажувате, знам дека еднаш агенцијата дојде дека беше директор Дарко Кајски, и тоа таа кривична пријава. Да, од тогаш. Не се процесуира. Да. Но ја помислив дека зборувате за кривични пријави кои што го пријавив како криминал во фудбалската федерација, кој што јас самиот го пријавив во А вие го пријавивте? Во основ, да. Што се случува во ФФМ? Тоа е се уште во Не сакате да, да говорите? Значи, не сакам да говорам, тоа ќе излезе и во јавноста, меѓутоа се во постапка, во истражна постапка, значи обвинителот ја тера
работата. Финска полиција работеше 6 до 8 месеци, ми се чини. Таму се има осумничени, значи, се още не можеме да дозволиме кој е виновен или кој не е виновен, додека нема дема судска пресуда. Што најмногу ве разочара, бидејќи вие бевте подпредседател на Ѓоргиевски и се решавате да повикате и УЈП и финансова полиција, каде најмногу она се фаќате за глава, возможно ли ова да се правило? Јас се радам воено да си јас сум можеби првиот председател кој што пријавува еден криминал. До сега немам слушнато некој председател, затоа што имало овакви случаи и во други држави, и тоа не да се пријави од лично од првиот човек. Кој јас го увидов нешто, не ни чекав 24 сата. Во 9 часот сабајле поднесов кривична пријава. За колку пари станува збор? Може се знае отприлика? Се знае отприлика по медиумите и по тоа што ги имаме добиено од финансиска полиција. Да, но медиумите како видите, има многу спекулации. Се друго е кога вие ќе кажете друго од медиумите. Да. Се еве, ја прочитав нешто. Зборува негде околу цирка од 2,4 милиони евра. 2,4 милиони евра. Тоа се пари кои што требало да завршат за нешто, за изградба на нешто, не завршиле? Баш тоа. Значи сите средства кои што доаѓаат до фудбалска федерација се наменети дали тоа за одржување на фудбалска федерација, дали се наменски средства за градење на некој терен или да затвориш било каква дупка, затоа што ние имаме многу дупки за затворање, а со тие пари би се затворили многу дупки. И сега вие гледате одненадеж дека недостасуваат 2,4 милиони евра. Тоа не е за една ден. Зборувам тие 2,4 милиони евра се од периодот 2016 до периодот 2019 за 3 години. Добро, да за 3 години. Да. И за 3 години да е 2,4 милиони евра. Јас дадов една изјава, Мишко, и кажав дека Фудбалска федерација ќе направи ревизија и ќе се врати уназад до 2010. Да не стигнете многу под главата. Не знам што ќе стигнеме, знам дека ќе се вратиме до 2010. То прво, као нас, како Фудбалска федерација, знаеме. Истиот случај, значи, е пријавен и до УЕФА и до ФИФА, значи следниот месец ќе имаме ревизија и од УЕФА. Кој што самиот побарав и ревизија од УЕФА да дојде, да види целата работа на лицемест. Да. Би требало да дојде до првата половина од месец, од следниот месец од декември. И тие ќе прават ревизија на нивните средства, на тие кои што ги дават како подршка за инфраструктура. Предпоставам за тоа дава УЕФА подршка, така? УЕФА и... И ФИФА и УЕФА дават подршка и за инфраструктура, УЕФА ги дава преку ЕТРИК програмите, а ФИФА ги дава преку ФОРВАР програмите. Значи, ќе имат ревизија, кој што на крајот на денот ќе бидете известен целокупна јавност. Затоа што, како видите, поднесувате кривична пријава, меѓутоа, државата понекош, иако управа за јавни приходи ви е нон-стоп во ФФМА и... Но, тоа им е работа, јас стално викам. Но... Институциите треба да ја бркат својата работа, ние треба да бркаме нашава работа, тие да бркат нивната работа. Што бара УЈП? Чека, УЈП бара дали вопште дали е платено данок, дали не е платено данок, сите тие... Не, затоа што во минатото постоеле обиди така на политички гарнитури власти да пробат да сменат председател на Фудбалска федерација, меѓутоа секогаш доаѓал човек од или од УЕФ, од на високото тело, или од ФИФА, кој што кажува, ало, овде не смеете да се мешате, ова е независна, не знам, и се повлекувале. Затоа прашувам. Фудбалска федерација е интересна. Иако вие тргнувате оптимистички, велите, јас повикав ревизија, јас поднесов кривична пријава, 2,4 милиони евра недостасуваат за 3 години период, што не е мала сума на пари. И затоа за велат имате кажу, многу пари. Дека Фудбалска федерација е интересна институција, посакана институција, затоа спомнате и пред малце дека и одредени имало такви, и сега не сакам да говорам јас за минатото. Меѓутоа, јас во мојот дел, во мојата работа, со немал никакви притисоци, со работел поштено, сакал да работам со желба, со волја, сакам да ги видам стречни и радосни и сите тие што работат во Фудбалска федерација, и така да, за да стигнеме до успесите кои што веќе и ги гледаме. Вие сте човек кој што дојде од Кичево, така? Да. Ако не се лажам. Да, јас сум од Кичево. Фудбал не сте играли или фудбол сте играли, може би аматерски, меѓутоа? Аматерски, да, меѓутоа професионално немам играл фудбал. Фудбалската федерација, токму заради ова, Фудбалската федерација е исправена пред, знаете, од страна која ќе гледаш и затоа сите велат, абе, таму има многу пари. И многу пари, и сега кај нас е многу пари, милиони евра, многу пари. Иако како видите вие погледнете ги Хрватска, колку кафе буџетот во Хрватска? Па не знам, ми тоа. Вие споменавте Турција, на пример. Да. Турција е
огромен буџет. Предпоставам такви си и Германија и Франција. И, а колку буџетот е клучен за резултатите на репрезентација? Стимулот секако треба да дојде од некаде за играчи. Ага. Значи секој денес се бара некој стимул. Мојот стимул го најдував тука за играчите. Значи јас кога се кажуваше во медиумите дека фудбалска федерација дала 500.000 евра преми на играчите во оваа криза, во таа, да. Може би се многу пари. А за да стигнеш до еден голем успех, значи тоа треба да се плати. Значи фудбалска федерација одвои 500.000 евра за освоение на прво место на во Лига на нации, за им се доделат на фудбалерите и на стручите. Добро, и плус премија добија фудбалерите за наставот, колку 3 милиони или... Сега? Сега, да. За пласман? За пласман, да. Отприлика 3 милиони евро. 3 милиони и 300 000, така нешто. 3 милиони и малце повише може би биле, меѓутоа, како одлука донесена во управен одбор, тоа е донесена во Фебруари, ви кажам воште во почетокот, значи јас не ги носам одлуките, сам ги носам заедно со мојот тим, тоа е управниот одбор, мојот подпредседател, господин Лазар Ахиджиев, донесен е во Фебруари и направен правилник за доделување на тие преми. Добро, и заслужено. И заслужено. Дефинитивно, колку инкасираше фудбалската федерација од пласманот на Европското првенство? За тие 7,5 милиони? 7,5 милиони, да. За пласман има милиони 750.000 евра за други трошкови. Ага. Сега, веќе на Европско првенство, како е победа, е 1.500.000 евра? За три бода, мислам дека е 1.500.000, за нерешено за бод 750.000 евра. И тие сите стигнуваат на сметка на Фудбалска федерација. Споменавте овие програмите, бидејќи морам да привршувам. Како да ја вратиме публиката? Сега, видите, фудбалот е доста популаризиран спорт во Македонија, меѓутоа нагло падна отеднаш и ние имаме лига таква како што имаме. Односно, овде беа Вардар и Шкендија кои што на некој начин може би доминираат, меѓутоа доминираат во ваква лига ние како што имаме, а кога ќе излеземе надвор да се надпреваруваме, тоа е помалку срамотно. Например, да, Вардар направи голем успех што играше во групната фаза од Лига Европа, но тамо губеше по 4-5-0. Сега, како прво да ја вратиме публиката дома? Гледам дека конкретно во Штип, се не знам дали е тоа со ваша поддршка, но дели со... Може да влече на кај Штип, затоа што сте Штипјанец, најверојатно. Па не, гледам дека се прави стадионот, затоа прашувам. Да, Фудбалската федерација помага во делот на инфраструктурата. Околу враќање на публиката пред маса што го спомнувате, тоа е, би рекол, и кажувам дека тоа е работа на клубовите. Фудбалска федерација, која излегуваат клубовите на во Европа, значи им помага во организација, доколку клубот го побара тоа од Фудбалската федерација. Околу враќање на публика, значи тоа е, тука би требало да работат повеќе клубови. Луѓето ја изгубија довербата, знаете, суди, па своевремено, па местенки и така натаму. Сега говорам... Резултатите, Мишко, резултатите ја носат публиката на трибина. Еден клуб, било од каде... Видите, вие на Црвена звезда, Партизан, денеска имате вие 60. Ако резултатски во табела стои добро, ја има публиката. Но, еве, на Црвена звезда, Партизан, вие и денеска имате... Тие се други ривали, тоа е традиција. Ама кај нас своевремено, председатели, вие знаете дека беа полни стадионите. Јас сега ви тврдам дека по малите места Штип, ако е во втора лига Брегалница, дека е полн стадионот. Мислам сега заради ковидот, не. Нема ништо, да. Јас мислам дека и кај нас би биле полни стадионите, меѓутоа ние во поголемиот дел од кој имаме такви дерби надпревари, пошто спомнувате Црвена звезда и Партизан од Белград. Да, Вардар Шкендија, например. Да, значи, само кажувам, затоа што ние како фудбалска федерација го организираме, сме организатори на правенството, меѓутоа тој надпревар го организира, да речем, ако се игра во Скопје, го организира Вардар, меѓутоа ако се игра во Тетово, го организира Шкендија, така да тој дел Министерството за внатрешни работи, знаеше ситуацијава или пак било нивните предвидувања, се забрануваат едната публика, едната страна да патува, што значи дека автоматски ти имаш помалце публика. Така, ќе успееме ли да вратиме публиката? Јас мислам дека да. Затоа што е веќе. Јас мислам дека и убеден сум дека. Затоа велам дека ќе се инвестира во фудбалски дека ќе имаме, дека ќе имаме такви случаи, кај што не случаи, него утакмици кај што ќе се навијат едната страна, едните навеќе за својата екипа, другите навеќе за својата екипа. Сосема за крај, која е пораката која што ќе испратите до душегрижниците, не ви? Праше за кривичните приви, праше за ова, полни сте со пари, така натаму. На почетокот кажав, ја користи приликата за да им честитам на сите. Ага.
тука влегуваат на тоа сите и на тие кои што ме критикуваат, дали со право или без право, дали со дали се во право тие што критикуваат или не. Јас би им честител и ними овој голем успех што ја направи Фудбалска Федерација на Македонија. Да, е успех на вас, на фудбалерите, на сите, на сите нас заедно. И на помалиот, на помалото дете што застанал пред екраните и верувајте ми дека тоа им значи на фудбалерите. Ајде, председателе, да работиме сите заедно, да ги вратиме и публиката и децата сите на терените, нека заврши ова ковидот и да почнеме малку да живееме фудбалски, спортски. Тоа е здраво пред се. Здраво е пред се да се работи фудбалски и спортски да се живее. Ви благодарам што бевте дел од студио 10. Ви благодарам јас. Беше ова претседателот на Фудбалската федерација на Македонија Мухамед Седини.